Во организација на група граѓани од општина Кочани и Центарот за култура Бели Мугри утре ќе биде отворена хуманитарна изложба на кочанскиот уметник Танас Дедов и неколку други активности кои се од хуманитарен карактер за помош на нашиот сограѓанин Методи Митев. Утре на 13 мај ќе се одржи хуманитарен настан насловен „Хуманоста на дело“. Сето тоа случување ќе се одржи во Домот на културата Бели Мугри во Кочани. Најпрвин од 12 часот ќе се одржи отварање на изложба на познатиот ликовен уметник Танас Дедов. Изложбата ќе биде продажна. Изложбата ќе биде отворена се до 17 часот, кога тогаш ќе започне и поетскиот дел. Ќе имаме гости од Кочани и од повеќе градови од Република Македонија, кои ќе се представат со својата поезија. Во самиот дел на поезијата ќе настапат и неколку музичари од нашиот град со музички точки. Еве ќе ги најавам: Петар Малинов ќе настапи, Јован Илиев и Давид Петров, Ангела Ајтовска и учениците од хорот и оркестарот при СОУ Љупчо Сантов. Уште еднаш граѓаните ќе имаат можност да ја покажат хуманоста на дело и да му помогнат на оној на кој им е најпотребно.